Вината не беше наша. Таа кај друг се крие. И тој ги прсти тогаш 100-тонска вина сторија. Но штом ќе дојде ден и штом ќе треба, ние за се ќе раскажеме на мајката историја. Никола Јонков Вапцаров е еден од најстакнатите македонски поети и револуционери. Тој своето творештво и својот живот им ги посвети на борбата за ослободување на својот поробен народ, борејќи се истовремено и за идеалите на работничката класа, и тоа во еден од најпресудните периоди за сето прогресивно човештво – борбата против фашизмот. Затоа со право се вели дека поезијата на Никола Јонков Вапцаров е длабоко национално обоена, но и интернационална по своите пораки. А тоа значи дека таа истовремено им припаѓа и на македонската и на бугарската, но и на сета прогресивна литература, независно од тоа дека Вапцаров по потекло беше македонец, а живееше во Бугарија и пишуваше на бугарски јазик. Токму оваа прогресивна димензија на поезијата на Вапцаров е основната причина таа да биде преведена на скоро сите познати светски јазици и да биде прифатена како своја од сите оние што ја милуваат или се уште се борат за слободата, за поснослив човечки живот. Никола Јонков Вапцаров е роден на 7 декември 1909 година во Банско, во Пиринска Македонија, во семејство на Елена и Јонко Вапцарови. Ова малечко и живописно македонско градче, скриено во падините на легендарниот Пирин, игра мощна значајна улога во периодот на нашата национална преродба, а уште повеќе за време на национално-ослободителната борба против петвековното османлиско робство. Како и многумина други од Пиринска Македонија, така и идниот поет Вапцаров потекнува од семејство кое зело мощно и активно учество во револуционерното движење. Дедо му на Вапцаров бил заклан 1905 година. Една година потоа бил убиен и чичко му, а татко му Јонко долго водел чета и активно учествувал во Илинденското востание. Ако по таткова линија младиот Никола ќе биде задоен со револуционерен дух, љубовта кон книгата ќе му ја вдахне мајка му Елена. Таа заедно со баба му Марија не само што ќе му раскажува за легендарните македонски војводи, туку и ќе го запознае со многу наистакнати дела на светската литература. Така, ни малку случајно, младиот Вапцаров ќе започне да пишува песни уште на 13 годишна возраст. Никола Вапцаров основното училиште го завршува во родниот град Банско, а дел од гимназијата во Банско и Разлог. Но, иако имал неизмерна желба да и се посвети на литературата, по барање на неговиот татко, кој бил практичен човек, тој ќе мора да го продолжи образованието во Морското машинско училиште во Варна. Таму, иако соочен со строга војничка дисциплина, Никола Вапцаров ќе најде време и начин да го збогати своето идејно теоретско знаење, читајќи филозофија и марксистичка литература, поезија и белетристика, се повеќе оформувајќи се како македонски патриот и како револуционер кој ќе ја прифати борбата на работничката класа за извојување на еден нов и поправедлив свет, во кој ќе биде укината експлоатацијата, сиромаштвото и неравноправноста. Истовремено, Никола Вапцаров интензивно ќе пишува поезија, па и ќе започне да ги објавува своите стихотворби, наоѓајќи се под директното влијание на народната песна, но и на прогресивните бугарски поети Христо Ботев, Пејо Јаворов и други.
Еве една песна од овој најран почетнички период на Вапцаров, напишана 1929 година. Спомени, спомени, се јата бели. Се јата бели од некаде стигнати. Спомени, спомени ко крилја смели, се моćни крилја во немоќ издигнати. Боже, што сакам да ја слушнам сега нивната слободна радосна песна. Тие долетале од милата земја. Како ќе ги слушам блажен, занесено. Во 1936 година Вапцаров го завршува Морското машинско училиште. Во него тој влезе како голобрадо момче, што со мака се раздели од својот дом, од својот град, а најмногу од Сакарија Пирин, а излезе веќе како осознаен борец пред кого се отвори патот на револуционерна борба, која ќе бара и самоодречување и жртви. Наскоро Вапцаров, иако располага со диплома на машински техничар, ќе мора да работи како ложач во горската индустрија во село Кочериново. Во реткото слободно време, тој ќе го продолжи собственото образование, активно ќе учествува во организирањето на работниците, па дури со нив ќе постави на сцената неколку прогресивни пиеси, бидејќи Вапцаров многу добро ја знаеше ефикасноста на сценскиот збор. Впрочем, тој самиот е автор на една пиеса под наслов «Деветиот бран», која ќе биде изведена дури во 1957 година. Меѓутоа, Вапцаров не останува долго во оваа фабрика. Поради штрајкот, што ќе го организира тој, ќе биде протеран од полицијата. Потоа, во многу тешки услови за работа, тој ќе промени неколку фабрики за да стане и ложач на локомотива. Поради сиромаштијата и бедата со која постојано ќе се соочува неговото малечко семејство, наскоро ќе им умре и единственото дете. Но верата во пострекни денови, во иднината на својот поробен народ и работничката класа, никогаш не ќе го напушти човекот, борецот и поетот Вапцаров. Затоа, неговата стихозбирка «Моторни песни», што како приватно издание во 1940 година ќе ја издаде авторот, започнува токму со песната «Вера». Ете, јас дишам. Поминувам сам и стихови пишам како што си знам. Со животот често си немаме слога. Се борам со него доколку ќе смогнам. Со животот ние во кавга сме сега, но немој да мислиш омраза ме стега. Не. Дури да гинам живеачко груба, со шепи вечерични, јас пак ке те љубам. Јас пак ке те љубам. Да речеме те, ми земете колку сал пшенично зрно од мојата вера. Би рикнал јас тогаш. Би рикнал од болка како среде срце прострелана зверка. А каков ќе биде нападот, ве молам? Со куршуми, нели? Безуспешно. Сосем. Друго? Се е ветер. Верата во мене, за челичен оклоп в гради ми се внесе. И куршуми кои да ја урнат можат. Откриени не се. Откриени не се. Ова интимна тајна и непоколебливо уверување на поетот дека нема сила која ќе може да ја разнише и уништи верата во животот, кој само утре кога милионите онеправдани и понижени ќе се кренат, а овој кучешки зол живот ќе стане поубав од песна, како што ќе рече Вапцаров во стихотворбата Писмо, е еден од основните лајт мотиви во неговата поезија. Тоа всушност е исповед и убедување на поетот работник и револуционер, кој ја почувствува тежината на безочната капиталистичка експлоатација, но кој со своите испукани и измастени раце е готов да се бори па и да загине, длабоко свесен дека само на урнатините на старото капиталистичко општество ќе може да се изгради едно поправедливо и хумано општество.
Ова основна тема, модифицирана на различни начини, но секогаш наситена со топлина, непосредност и сугестивност, се среќава и во песните Пролет во фабриката, Спомен, Романтика, Писмо, Песна за човекот и во многу други. Втора, исто така значајна компонента во поетското творештво на Вапцаров е неговата интернационалистичка солидарност со сите оние што се борат за слободата и прогресот. Затоа Вапцаров не останува рамнодушен ни кон борбата на шпанскиот народ, кој херојски се бореше за време на граѓанската војна против италијанскиот и германскиот фашизам. Свесен дека оваа борба, што започна во Шпанија, е борба меѓу реакционерните и напредните сили и дека таа е најава на Втората светска војна, Вапцаров на шпанскиот народ и на неговите републиканските борци им посвети повеќе стихови собрани во циклусот Песни за една земја. Лори, ти спиеш ли? Ме слушаш ли, Лори? Псst! Тивко, скрија главата. Отвон на пета се од нас и доста збори. Лори, јас сонив толку убав сон. Чекај, како започна? Знам. Се сврши војната со очите, ми велиш. Се е в наши раце. Та се, Лори. Се е, нели? Го дзирна во очи својот другар. А колку детски денес беа тие, се насмевна и рече Боже луто. Ти, Фернандес, сал мечти в срце криеш. Со слична доживеаност се одликуваат и песните Шпанија, Песна за другарот, Песна за жената, а особено Писмо, која блика од љубов и сочувство кон несрекната шпанска мајка, чии синови со својата крв ја бранат слободата гинејки пред родниот праг. Меѓутоа, најголем врв во својата поезија Вапцаров достигна во песните посветени на неговата татковина, Македонија, која нееднаш беше присвојувана и делена, а нејзиниот народ осуден на најбрутална денационализација и безпоштедна колонијална експлоатација. По краткотрајниот Димитровскиот период, во соседна Бугарија ќе бидат испишани томови и томови монографии и студии и уште повеќе се возможни статии и најчесто фалсификувани сеќавања, во кои безошно се оспорува националното чувство на Вапцаров, неговата искрена љубов кон својата татковина и кон својот народ. Но, наместо да ја коментираме неговата приврзаност кон татковината, кон незиното херојско, но и трагично минато, нека зборува Вапцаров сам за тоа. Таа земја, сега што ја чекорам, таа земја в пролет што ја буди југот, таа земја своја не ја знам и таа земја, простите, е туѓа. Рано тргам. По фабричен друм безброј рубашки се тискаат, се ројат. Слејани сме со срце, со ум, но земјава, чунки, не е моја. Над мојата земја в пролет сјај се плиска. Водопади грмат од сонце набликнато. Ја сеќаваш в срце ти неа за блиска и гледаш кај исколку безброј цвеќиња никнат. Над мојата земја до небото пирин се крева. Боровите в бура и линденски приказни пеат. Над Охрид модрината в простор се слева, а подолу уште на Егеот далги се леат. Сал ќе си спомнам. И крвтав миг ќе сјури в срцето кое се топи в некаква нежност. Мој роден крај, крај личен, лулан в бури, поен со крв, среде видглавици мрежни. Уште подиректен и поотворен е Вапцаров во искажувањето на својата национална припадност во песната под наслов Татковина. Над тебе се крева гранитниот пирин. Тој пленик на маглите сури. На цела што патат сал орлови јата. По полето
вилнеат бури. А години беа, низ кои со смеа мелуваа мечти народнички. Живеачка ведра и лесна, живеачка штедра и песна ти беше заводничка. Но ете, кај минав низ масло, низ чат и машини, кај минав низ јарем и гнет, насекаде е кај што се борат за леп. И нешто се скрши во мене. Да завикав од болка, но без излез притеснет. Се свртев зад себе и плукнав озлобено и в тебе, и в животот клет. Сега си ми блиска. Од мајка си поблиска и љубена. Но денес ме плиска, крвта во ненужно згубена. Во сонот ме гушат пресметките и крв по плоштаите на твоите херои од туѓински пари загадени. Ми тежи, татковино! Знај, жестоко в срце ме гребе таа крв што чади. Да јас ке те прашам. Се ова, ти беше ли нужно тебе? Мрак. Во мракот робија и гнет. Глад. Векови цели стоиш поназад. А некаде животот расте. Се буди среде фабрики рој и голема вера. А народот мој се труди и гасне како в далечната бронзена ера. Пак тебе те сакам. Татковино Гоцева, Дамева. Во тебе се родив. Младините тука ми беа и в срце го носам тревожното знаме и вечниот полет на сите без леп и без треја. Мощно е впечатлива и неговата подолга песна «Реферат», во која Вапцаров зборува за трагичната судбина на македонската емиграција во Бугарија, која иако со години одделен од татковината, се уште наинтимно е поврзана со неа. Исто така импресивна и неговата песна «Илинден». Во неа Вапцаров, со неговата карактеристична отвореност и директност, ја соопштува вистината за Илинден, жигосувајќи ги сите оние што се обидуваат да го безвреднат и присвојат илинденскиот подвиг. Вината не беше наша. Таа кај друг се крие. И туѓи прсти тогаш 100 тонска вина сторија. Но штом ќе дојде ден, и штом ќе треба, ние за се ќе и раскажеме на мајката историја. Започнаа со раце гнасни на народот в душа да му чбараат. Но гневот беше толку нараснат, да не се свати волчката им нарав и муцките на зверови волшки кожи, престапничко и плитко лицемерење. Но идат дни, а тогаш и ќе може со грски кал по сурат да ги пернеме. Се почна бунтот. И не беше обичај да изостанеме. Не се предадовме. Туку со крвта на народот обичен во Илинден наша содржина кладовме. Што ли ќе речете за таа новост? Ќе барате ли тука руски рубли? В Крушево уште феудалот гнетеше и колкав скок изградија република, а беа исто толку млади како нас. Се такви, какви што сме ние, се бореа. Умираа без глас како што ќе умреме утре и ние. Многу мина ги нема, но не липам јас. Чули? Ќе дојдат други. Среде дим и жареш. Глеј во овој тука. Знај, тој е Питу Гули. А ти? Ти секако си Карев. И ако требаат пароли, вред, до месецот ќе кренеме плакати. Слобода сакаме. И без протекторати. Но не само во поезијата, туку и во животот, Вапцаров ја искажуваше својата поврзаност со татковината. Откако ќе се пресели во Софија, тој активно ќе учествува во организирањето на македонската емиграција
во незиниот културно-уметнички живот, а во 1938 година ќе застане на чело на македонскиот литературен кружок. Околу овој кружок ќе се соберат поголем број истакнати македонски патриоти и творци, а меѓу нив посебно се истакнуваат со својата дејност Антон Попов, Ангел Жаров, Колен Неделковски, Димитар Митрев и многумина други. Основна задача на овој кружок ќе биде да го возможи создавањето и избогатувањето на современата македонска литература, да се бори за афирмацијата на македонската национална самобитност и македонскиот литературен јазик. И така, се до 4 март 1942 година, Вапцаров, не штедејќи ги силите, ќе работи за доброто на својот народ, истовремено активно учествувајќи во антифашистичката војна. Тогаш, бугарската фашистичка полиција успеа да открие и затвори една поголема група бугарски и македонски комунисти. Меѓу нив се најдоа и Никола Вапцаров и неговиот неразделен пријател, сонародник и соборец Антон Попов. Жестоко измачувани во полицијата, тие беа осудени на смрт со стрелање без право на жалба. И на 23 јули 1942 година згасна животот и песната на Никола Вапцаров, истакнатиот македонски поет, патриот и револуционер. Никола Вапцаров, непосредно пред смртта, ја напиша следната песна посветена на својот народ. Безмилосна е борбата и волчка. И велат дека криела епичности. Јас паднав. Ќе ме смени други точка. Што тука значи никаква си личност? Рафал, смрт, а потоа си црв. Тоа е толку логично и грубо. Но в луњата ќе сме пак со тебе, мој народе, бидејќи си се љубевме. Затоа и денешните и идните генерации со почит секогаш ќе се сеќаваат за животниот и творечки пат на Никола Јонков Вапцаров, зашто тоа беше пат на ретко надарен поет и бескомпромисен револуционер, кој ги слеа пораките на својата поезија со животот, навестувајќи посрекна иднина на својот поробен народ.